Алармантно се зголемува бројот на деца со аутизам во Велес, но често ова нарушување се открива доцна од како децата ќе тргнат на училиште. Стручните лица од оваа област предупредуваат дека родителите мораат да обрнат поголемо внимание на здравјето на своите деца, за да не се изгубат драгоцени години за дефектолошко-логопедски третмани. И најмалиот проблем, доколку го забележат, дека во развојот нешто не оди во правилна линија, да се обратат до стручно лице, дефектолог или логопед и да побараат стручна помош. Да не чекаат со самото запишување во прво одделение на нивното дете, да се започне со одредени третмани, за тоа што раната интервенција, раната рехабилитација игра клучна и значајна улога во понатамошниот напредок кај овие деца. Во Велешкото училиште Васил Главинов денеска е промовирана првата сензорна соба за ученици од основното образование кои имаат попречености во развојот. Во неа стручните лица од училиштето на соодветен начин ќе ги стимулираат сетилата на овие ученици во зависност од сезорниот профил кој е потребен за одреден ученик. Васил Главинов како училиште остануе водечко училиште во инклузијата во општина Велес и со ова само уште ги подобруваме условите за децата кои што не се најранлива категорија во општеството, децата со посебни потреби. Родителите чии деца имаат разни попречености го бираат ова училиште, оти веќе неколку години е опремено со пристапни рампи, лифт, адаптирани тоалети, но и училница за индивидуална работа со овие ученици. Во овој момент тука учат 15 деца со попречености, од кои повеќето се со аутистичен спектар на нарушување. За опремување на сензорната соба, училиштето доби донација од Евангелската црква. Материјалната вредност нели може да се стави на лист хартија, но вредноста на пожртвуваноста, на заедничките усилби и заедничката желба да ова нешто биде вистински благослов на тие дечиња, не може да се опише, не може да се стави на лист хартија. Иако во последните години Велес реализираше неколку проекти на полето на инклузивноста на лицата со попречености, сепак градоначалникот Марко Колев вели дека свеста за олеснување на животот на оваа категорија луѓе мора да расте. Не да имаме убава фасада да изгледа школото убаво, да имаме убав кров, тоа е се окей, но и движењето, бариерите мораме да ги тргаме заради тоа што родителите на тие дечиња и дечињата се најголеми жртви ако нема соодветни услови. Со правилна работа, но и со помош на опремата која училиштето ја инсталира, резултатите кај децата со попречености се големи. Но најважно е да се превенира со тоа што родителите ќе стимулираат детски игри наместо користење мобилни телефони и компјутери, велат стручните лица.